Ја знам дека Гевгелија знае што е најдоброто. Мотото на вашата општина е Гевгелија, модерна, европска и зелена општина. Ова мото е остварена заложба на Сашо Поцков од првиот до последниот збор. Така се сака општината. Така се работи за своите граѓани. Правецот е одреден за постигнување на најдоброто. Треба да се продолжи напред. Сашо Поцков е најдоброто за Гевгелија. Со Сашо Поцков одиме напред. Да му дадеме шанса, почитувани гевгеличани, да ги продолжи проектите за граѓаните на Гевгелија. Да му дадеме шанса да ги продолжи успесите на Гевгелија. На 17 октомври да му довериме уште еден мандат на Сашо Поцков за најдоброто, за Гевгелија, за секое мало, за секое село, за градот Европска порта на Македонија.